Добре дојдовте во темата на неделата на Слободна Европа. Во следниве минути преку нашиот видеоизбор ви го презентираме и светот на Македонија. Неделава на тема Балканот меѓу Западот, Русија и Исламската држава. На тамошните случувања во врска со во моментов двете најголеми закани за мирот во светот, конфликтот во Источна Украина и ужасите од милитантите на Исламската држава во Сирија и Ирак, би можело да бидат клучни за Балканот. И тоа не само поради географската близина на кризните подрачја, туку и поради влијанието што инволвираните страни го имаат во регионот, како и нивните натамошни намери. Судбината на Европа зависи од тоа како ќе биде решен конфликтот во Источна Украина. Од друга страна, насилства, како она во Париз, кога гинат христијани, муслимани и евреи, според експертите, може да зарази со омраза целата Европа. И во двата случаи, Балканот, како што наведуваат, не може да остане надвор од таквите текови. Логиката сугерира дека ако Русија сака да го интензивира притисокот врз Европа, тогаш ќе мора тоа да го стори надвор од земјите на поранешниот Советски Сојуз. Најверојатна опција е Балканот. Русија нема илузии да го шири своето влијание врз балканските земји кои сонуваат да влезат во Европската Унија, оценува Иван Крастев од Институтот за хуманитарни науки во Виена, додавајќи дека токму јужниот двор на Европа е слаба точка за бриселската дипломатија. Банкарскиот систем во регионот е слаб, а големи компании имаат врска со Русија. Повлекувањето на руските пари би можело да предизвика банкроти и братоубиствени конфликти, наведува Крастев, оценувајќи дека контролирана криза на Балканот би била адут на Москва во преговорите со Европа, а западните влади би биле присилени да го свртат фокусот на вниманието од Украина врз Балканот, каде што всушност во иднина би можело да води еден од главните текови на нафтата и гасот од истокот до Европа. На границата на конфликтот во Украина пак е и опасноста која доаѓа од милитантите на Исламската држава, со оглед на тоа што, преку Турција, Балканот е индиректно поврзан со териториите во Сирија, што се под контрола на оваа терористичка организација. Според експертите и милитантите имале свој интерес на Балканот, кои застрашуваат со нивната рутина на обезглавување и неочекувани терористички напади, кои ги вршат екстремни исламисти и кои, иако родени и живеат во Европа, станале джихадисти со цел да наметнат својата крајна цел исламска превласт. Некои подсетуваат на муслиманското население во повеќе балкански земји, како и на можноста дел од нивните припадници да бидат задоени со некои од како што ги нарекуваат радикалните верзии на исламот. Во Босна и Херцеговина и на Косово пред извесно време бе уапсени десетици луѓе под сомневање дека организирале заминување или пак биле во териториите што се под контрола на исламистите во Сирија и Ирак. Без оглед како ќе се одвива справувањето на сојузниците со милитантите на Исламската држава, не се намалува можноста од ширење на радикализмот во регионот. А еден вид радикализам храни друг, што според искуствата може да биде погубно за балканските земји. Затоа се смета дека Соединетите држави и Европската Унија треба да бидат поангажирани во врска со натамошните случувања на Балканот. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видеоизбор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Конфликтите во Украина и на Блискиот Исток представуваат уште една потврда дека Македонија требаше побрзо да чекори на патот кон Европската Унија. Ова во разговорот за можните влијанија на овие настани врз Балканот го оценува Исмет Рамадани од Евроатланскиот совет на Македонија. Со него разговара Зорана Гаджовска. Господине Рамадани, Македонија веќе долго време е пред портите на Европската Унија, но никако да влезе во Унијата. Тоа остава простор за надворешни влијанија во земјава и од исток и од запад. А во последно време се покажа дека земјава не е имуна ниту на влијанијата од арапскиот свет. Какви се можните последици од измешаните влијанија на надворешен план? Токму тоа и може би е најголемиот императив зашто Република Македонија требаше да чекори многу побрзо и да биде во тие интеграционни процеси многу поавансирана. Колку е подалеку од тие колективни одбранбени структури, колку е подалеку од Европската Унија, толку ќе бидат по заинтересирани и повлијателни други опции, понуди, значи, од земји кои
немаат или ништо заедничко со Европската Унија, или веќе се во ситуација каде што се во некаков политички или друг конфликт со Европската Унија. Што се однесува до Евроатланскиот пак, колку што чекори Македонија, постои ли можност за негативен ефект од влијанијата од Исток и од арапскиот свет? Не може така лесно некој, дали е политички субјект тука или поединец, да излезе пред народот или пред граѓаните да рече ја менуваме опцијата, одиме кон Исток. Значи, апсолутно нема такви шанси. А од друга страна, имајќи ја предвид националната, етничката структура во Република Македонија, посебно во однос македонци и албанци, ние знаеме и дека албанците во никоја прилика, во никаква ситуација не би се сложиле, да речеме, со некои раководни структури, ако предложат да го менуваме дискурсот на Република Македонија, затоа што тогаш веќе во државата ти се појави страшна поделба, односно може да се дојде до ситуација конфликтна во која државата губи, и не верувам дека има некоја смелост од раководните структури да прокламира, односно да најавува некоја друга опција, дали во однос на, да речеме, Исток, Русија, Турција, или некој влијание од арапските земји. Што се однесува до безбедноста, мислите ли дека постојат ризици од ваквите измешани влијанија? Не, мислам дека ако ги земеме во предвид состојбите Европска Унија, Русија, САД, Русија, мислам дека кон Република Македонија Русија нема да биде толку ангажирана со своите капацитети, да речеме, да ја оттргне Република Македонија од евроатланските интеграции. И тоа беше се во овој видео избор во кој ви го презентираме светот на Македонија. Следете не повторно на slobodnaevropa.mk и во наредната недела.